При експлозија и пожар во беровската фабрика Улмак повредени се четворица вработени, од кои двајца потешко, а избегната е поголема хаварија како резултат на брзата интервенција и присебност на вработените и интервенцијата на беровската противпожарна. Двајца од повредените работници со иницијали ТА и ЛЈ од Скопје, ангажирани преку скопска фирма, овластена за извршување работи за чистење на резервоарите за бензин во кругот на фабриката што се користат при производството, настрадале во моментот кога ја отворале шахтата во која имало гасови, а според првичните информации, искра од електричен апарат ја предизвикало експлозијата и пожарот. Другите двајца вработени во Улмак од Берово се повредени додека го гаснеле пожарот. Повредените се веднаш пренесени во итната помош во Берово. Дежурниот лекар вели дека тие не биле витално загрозени. Значи, Јовановски Љупчо имаше изгоретини од прв степен само на вратот и на едната рака, десната рака, додека Арсов Тони имаше изгоретини по лицето и на двете шаки. На шаката имаше изгоретини од втор степен. Благодарение како прво на брзата реакција на вработените кои знаат со што работат, бидејќи тука се работи со опасни материи, со бензини и нивните испарувања, пожарот е локализиран. Материјалната штета во фабриката дополнително ќе се утврдува, но дознаваме дека резервоарите со гориво во оваа фабрика не биле долго време чистени. Во беровската фирма Улмак ни ја затворија капијата. Одовде одговорните не сакаа да даваат информации. Беровчани зборуваат дека ова не е прва несреќа во фабриката за самолепливи ленти, а тие најчесто се случуваат поради дотреените машини. Улмак е турска инвестиција која го рестартираше производството на беровската белема.